Локалната самоуправа продолжува со реализирање на предвидените проекти во руралните средини. Проблемот со водоснабдувањето со кој жителите на Сливник се соочуваат со години, конечно станува минато. Во завршна фаза се подготовките на проектот за изградба на водоводна мрежа во селото. Водоснабдувањето, бунарот, изградбата на новите санитарни јазли и изградбата на дистрибутивната водоводна мрежа, некаде со вредност од околу 10 милиони денари. Значи, сето тоа Општина Велес го прави со најразлични проекти за да овозможиме колку толку функционирање во едни подобри, похумани и по-квалитетни услови за живење на овој дел од населението. Општината во предстојниот период ќе инвестира и во подобрување на патната инфраструктура. Направено е тампонирање на патот, што според локалните власти представува само почеток на предвидените активности. Според најавите, ќе биде извршено и асфалтирање на патот до селото. Исто така, некои активности се направени во однос на тампонирањето на пристапниот пат на селото, со пристапниот и асфалтен пат до селото Бузалково. Некаде околу 60.000 евра е употребено за тампонирање и адаптирање на патот, што е само една почетна фаза. Нацрт проектот за дефинитивното решавање на патната инфраструктура е веќе изготвен, така да следат и во очекување сме понатамошни проекти што ќе овозможат по-функционално и по-убаво живење да овозможиме на овој дел од градот за селото Сливник. Деновиве во Сливник започне изградбата на новите простории каде учениците од селото ќе аслитат наставата, а ќе се реконструира и постоечкиот објект.